На едно место на сцената во домот Асном пред домашната публика, Делчевските играорци, пеачката група Ѓурѓе и оркестарот Пијанечки еснафи при Центарот за култура Никола Јонков Апцаров го презентираа репертоарот со кој во годинава што изминува се претставуваа на фестивали во земјава и надвор од неа. Но ова е како едно резиме на сето што е работено во текот на целата 2017 година. Па ова е сѐ аматерски ентузијазам, најважно е дружењето и негувањето на песната. Материјални сатисфакции во оваа работа нема, како и во повеќето други дејности во културата, но за нас негувањето на песната, дружењето и пред сѐ аплаузот од публиката се најзначајни. Пеачката група Ѓурѓе ја промовира староградската песна од Делчевско, додека младите играорци од фолклорната група Никола Јонков Апцаров го негуваат фолклорното богатство од овој крај. Ангажирани сме на многу концерти ширум земјата. Ние ја третираме староградската музика, поготово од пијанечкиот крај. Овој предновогодишен концерт го правиме за да направиме вкупно резиме на она што сме го работеле цела година, каде сме учествувале, со што се претставувавме на сите наши настапи во земјава и во странство. Концертот предизвика голем интерес кај Делчевци, па во салата се бараше слободно место повеќе. Мило е, дечичкото игра. Среќни сме што сме тука, што ги видиме нашите внуци, да се здрави и живи со дочек на Новата година и благодариме посебно Иване што не поканија за оваа вечер да ги гледаме на концерт. Ентузијастите од секциите при Делчевскиот центар за култура веќе се подготвуваат за настапите на фестивалите кои ги очекуваат во новата година. На агендата се традиционалните настапи во Измир, Турција и Рача, Србија.